почитувани претставници на проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието, спроведуван од страна на Македонскиот центар за граѓанско образование, имаме ние со што да се гордееме. Низ овој значаен проект и добра меѓуучилишна соработка ги насочивме учениците, нашите деца, на драгоцени вредности, на меѓусебно разбирање и почитување, на толеранција и соживот, на соработка и меѓусебна поддршка. Овие деца, овие кои се денеска тука и стотици други низ училиштата во Струмица, како и илјадниците низ училиштата низ Македонија, тие се сегашноста и иднината на Македонија. Ние овде во Струмица покажавме како од мали нозе се гради општество без поделби, како од училишните клупи се создаваат генерации без предрасуди за нивната различност по верска, етничка основа или која било друга основа. Бидејќи сите тие поминуваат низ истите училишни радости и обврски, сите имаат потреба од мотив да учат и понатаму да придонесуваат за напредна и успешна Македонија, во која што секој ќе има свое место. Затоа секое дете ни е толку важно. Затоа ни беше толку важно да покажеме дека можеме да учиме, живееме и работиме заедно. Вака се гради општество на еднакви граѓани. Ќе продолжиме да ги воспитуваме и образоваме учениците во духот на соживот и да бидеме пример како еднаквите права и можности отвараат заедничка иднина. Струмица по многу нешта е пример во нашата татковина. Овие деца се тој пример. Како од темел се гради општество во кое има место за сите, како се гради иднина. Благодарам.